Психолози, психијатри и останати стручни лица се вокочени и се на располагање за потребите на граѓаните во овие тешки моменти. Од Министерството за здравство потврдуваат дека зајакнати медицински тимови се на терен и се достапни за граѓаните. За психосоцијалната работа Министерството за здравство веќе објави еден број за консултации. Клиниката за психијатрија ангажирана, испратени се низ помош луѓе во општата болница во Кочани. Траумата е огромна во цела земја, посебно во Кочани, Облешево, Виница, местата каде што има погинати. Веднаш по несреќата од Министерството за образование и наука испратија низа препораки до родителите за постапување во вакви вонредни ситуации. Меѓу приоритетните совети кои се испраќаат до родителите се наведува првенствено да ги уверат децата дека се безбедни, да разговараат со нив, но и да го ограничат времето во гледање на вести, како и информации кои кружат на социјалните мрежи. Експерти по социологија истакнуваат и важноста на воспитно-образовните професори во овој ковен период, да стават приоритет на разговорите со децата и за време на часовите, а емоциите да не се потиснуваат. Дозволете им на децата да ги исполат своите емоции. Разговарајте со нив, тоа е клучно за родителите. Квалитетното родителство во смисла поминете време, прашајте го што го тишти, објаснете му го на некој начин животот, дека без оглед, велам, како карактерно, затоа што има, добиваме ние мејлови овие денови, вели некој, моето дете се осами, стави слушалки, не сака да разговара. Стресот дополнително, знаете нешто, ако се таложи, еден ден ќе ескалира, ќе експлодира. Тешко ќе биде да се врати и довербата во институциите, која по стротната несреќа е срушена. Нема адхок решение за да се излечи стравот на граѓаните, да седнат на кафе, да влезат во угостителски објект. Довербата во смисла во секој еден објект каде што ќе влезете, вие може да чувствувате дека, да не се чувствувате сигурно. Моментот на сигурност, полека треба да се враќа, велам, таа доверба, но потребно е време, бидејќи траумите кои што ќе бидат кај делот, кај поголемиот дел, меѓутоа поготово оние кои што се директно засегнати, кои што изгубиле некој свој близок, ќе бидат големи. Треба време, не може ниту адхок решенија, ниту нешто што и волшебна механизам и капсула не постои за тоа. Габриела Лескова, Сител телевизија.